Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Со задоволство ја информираме јавноста дека над 60 пратеници со свој потпис дадоа поддршка на кандидатурата на Стево Пендаровски за претседател на нашата држава. Пратеници од различни етнички заедници, од различни политички партии, обединети се околу заедничкиот избор за победа, за напредок и за иднина. Стево е нашиот избор, затоа што веруваме дека е човек со интегритет, кој ќе биде вистински претседател на сите граѓани и ќе се води единствено од интересите на граѓаните и државата. Пратениците многу добро знаат колку е значаен изборот на претседател на државата и за граѓаните и за собранието. На Република Северна Македонија не ѝ е потребен нов Иванов. На граѓаните не им е потребен уште еден партиски послушник, кој е подготвен да делува спротивно на интересот на државата, да не почитува устав, работејќи само во името на партијата и партискиот шеф, нешто што го имавме во последните 10 години. На државата, на граѓаните, потребен им е претседател кој влева доверба и сигурност. Претседател кој гледа напред, работи заедно со сите прогресивни и демократски сили, ја води државата напред кон Европската Унија и НАТО. Стево е тој, Стево е кандидат за вистински претседател. Сега кога се решени најкрупните прашања, кои со децении не влечеа надолу, нема запирање, време е за нови потфати. Преземаме обврска овој полет да го искористиме и заедно да обезбедиме до крај она за што се бориме веќе подолго време. Подобар живот за сите граѓани, растечка економија, напредок, повеќе пари кај граѓаните. Почитувани, покрај тоа што законскиот услов за кандидатурата на Пендаровски е исполнета со потписите на народните избраници, отвараме можност и граѓаните непосредно да застанат зад неговата кандидатура. Ги покануваме сите граѓани кои сакаат да дадат директна поддршка на кандидатурата на Стево Пендаровски од утре да се приклучат и да го сторат тоа со свој личен потпис во подрачните единици на Државната изборна комисија ширум нашата држава. Одиме заедно со Стево, сите, и партиите, и пратениците, и граѓаните, сите заедно. Одиме во нова победа за граѓаните и за нашата држава. Ви благодарам.